Zdravo, ovo je podcast Od kada se parite, ja sam Goran Temenugov. Pred da počneme su današnjava epizoda, samo da ve podsjetam deka sve što gledate je besplatno i vo javen interes. Затоа ве замолувам за да можеме да продолжиме со продукција на вакви содржини да ни дадете поддршка. А тоа не е тешко и не чини ништо, туку доволно е на нашиот YouTube канал да ва притиснете subscribe и така ќе можеме да продолжиме со нашата работа. Се надевам дека сте задоволни со тоа што го правиме, а денешнава епизода ќе ја посветиме на една многу интересна тема која што е како под радарот на нашето живеење, но е присутна. Знаете дека пластичната или естетската хирургија зема се поголем замав, а кај нас во Македонија таа срамежливо се издигнува на површината, иако се добива впечаток дека не е доволно економски, односно комерцијално искористена. Добар дел од нашите сограѓани кои сакаат корекции заминуваат во странство, пред се во Турција и помал дел во Грција, каде што даваат, односно платјаат големи суми на пари. Освен за ова, односно за комерцијалните можности на оваа гранка, ќе се обидеме да ви објасниме дали има и етички стандарди во оваа професија, дали се појавила ова зависност кај пациентите, но што е и филер, што е ботокс, што е лифтинг, а што липосукција. Тоа се онија дилеми за кои што ќе разговараме, а гостин ни е пластичниот хирург Игор Пеев. Здраво. Здраво. Значи пластичен не е дека сте од пластика, туку вие се од човек, туку се за зани... пластичен хирург, односно хирург специјалист по пластична реконструктивна и естетска хирургија. Уху, многу реконструктивна и естетска, каде сте вработен? Кај просто или жаргонски пластичен хирург се однесува на професија такава. Така. А во која институција сте одма да се представиме? Клиника за универзитетска клиника за пластична и реконструктивна хирургија, тоа е дел од клиничкиот кампус Мајка Тереза, дел од или медицинскиот факултет, почнем дел од Универзитетот Кирил и Методи, каде што обавувам и наставна дејност. Така, вие сте еден од попознатите пластични хирурзи, што ги викаме естетски хирурзи, или како реконструктивни хирурзи, или рековме дека ќе го користиме терминот пластичен хирург. Но првото прашање пред да навлеземе, бидејќи ова е сепак подкаст кој што зборуваме за економските и комерцијалните можности на одредени дејности, пред да почнеме со тој дел од муабитот, иако ќе зборуваме општо и за пластичната хирургија, сакам да ве прашам нешто лично, дали освен ова лице кое што не е лошо за овие 50 години, можете да го направите со скалпел да биде како на Аполон, но дали можете и ова тело кое што е така малце заоблено да го направите да биде атлетско како на Можеме да, заврши со сезонава твоја подкаст сега и 2 месеци под мој режим и моји интервенции ќе изгледаш Аполон. Ова вистина, да. Значи, да ми изделката буквално. Еден од најновите трендови на видоизменување на телото, наречено липоскулптура, што зазема голем замав, посебно во Латинска Америка, го правиме и ние, кај нас на нашата клиника, вклучува моделирање на телото со собствени масти, односно земење на маст од едно тело, од еден дел од телото и ставање на друг дел од телото. Кај тебе било вадење од стомак, ставање во гради, правење на вештачки мускули, кои што нема да се вистински, ќе бидат пластични, нели? Меѓутоа, визуелниот ефект, тоа што би те продало нели надвор, ќе биде визуелно како Аполон. Сега ќе имам овде 6 плочки онака и ќе може плочка да ме викаат. Добро, да знам. Добро, окей. Колку би ме чинило тоа? Па многу поевтино отколку во Латинска Америка или отколку било која друга европска земја. Цените кај нас, генерално споредбено и со регионот, се многу поевтини, а да не зборуваме со западноевропските или прекоокеанските земји. Е, сега доаѓаме до нешто, спочнавме за цените, тоа е она основна работа што сакам да ја зборувам, бидејќи добар дел од нашите луѓе што сакаат корекции заминуваат од Македонија, одат пред се во Турција. Дојдов до податоци дека Турција е меѓу 10-те топ дестинации на светско ниво за пластична и естетска хирургија. Зошто они толку успеваат да се пробијат во ова поле, бидејќи рековме Бразил е познат оддамна, она бразилски така тела, вајани, што се, исто така Холивуд, исто така може би од 30-тите години наминати од 20-тите, 30-тите години познат по пластична хирургија, но тоа зборуваме за Соединетите Американски држави, но еве во регионов Турција успева да се пробие во една бранша која што на во тој здравствен туризам кој што се проценува дека годишно тежи 100 милиарди долари. Како они успеа и зошто нашите луѓе сакаат да отидат таму?
Многу фактори овде влијат. Прво, еден од главните фактори е што Турција многу има инвестирано во своето образование. Значи, делот, јас сум бил таму на подолг престој и знам како нивните специализанти во текот на својата едукација за пластична и реконструктивна хирургија имаат обавезен престој во Америка. Значи, тоа име како дел од нивното основно специалистичко вештини, значи спознавање на вештини надвор од странски лекари. Второ, има многу голема популација на која што тие, како дел од својата едукација и како дел од својата работа, мора да обавуваат пракса во западните, источните делови од Турција про бонус. Значи, дел од специализацијата на државата ја плаќа со бесплатно работење во источните делови на Турција, каде што многу всушности вежба, така да кажам, на луѓе, своји луѓе под надзор, бесплатно, така без пари. На тој начин добиваат многу големо искуство и потоа се враќаат во Истанбул. Јас кога сум бил 2012 година, во тоа време имаше над 100 пластични хирурзи кои што работат во приватно здравство во тоа време, значи 2012 година изборува. И трета работа е што обртот на пациенти, самата Турција 80 милионска земја, регионот околен, значи турските, блиски до турските земји како што се, не знам, Азербайджан или соседните Туркменистан, доаѓаат овде да се лекуваат, и близината со Русија и Украина, значи тој регион е полн со, нели, со жители кои што доаѓаат централно во Истанбул како едно место на, нели, како што ги обединува во центарот. Но квалитетот што го имаат пред се и обуката што ја тераат во западните земји како дел од специализацијата се клучно. И на тоа би ги додал и ниските цени кои што се многу конкурентни за истите тие услуги во западните земји. Така да, многу странци, посебно од Америка, од Англија, поим исплатливо име да дојдат во Истанбул со неколку дневен престој, да завршат некоја интервенција која што кај нив дома би ги чинело многу поскапо и да се вратат повторно назад. Зошто нашите луѓе што сакаат некоја корекција или интервенција одат во Турција, не остануваат овде? Ние не сме, ајде да кажеме народски кажано, за фрлање во оваа бранша, ние се развиваме. Неколку доктори, меѓу кои сте и вие, ве бие глас дека сте добри, способни, доаѓаат кај вас луѓе од регионот и од државава, но зошто нашите одат таму, а не се задржуваат, во Македонија? Видете, прво, многу од нашата популација, многу од луѓето не се свесни што имаме овде дома. Многу полесно име да сурфаат на интернет, еве јас лично, например, не се рекламирам и мојата реклама оди од збор на збор, значи од препорака на од пациенти на други пациенти, значи без рекламирање. Турците имаат метод, например, со реклами на Инстаграм, реклами на мейлови, реклами на социјалните медиуми, и поедноставно име на посебно младата популација да го најдат хирургот кој што веќе се изрекламирал таму, кој што има before и after слики, дел од нив, нели, може да бидат и фотошопирани, но они не се свесни за тоа, влегуваат во тој процес на комуникација, они имаат развиено мрежа на луѓе што ги следат тие контакти, што продолжуваат со комуникација. Еден систем кој што кај нас се уште некако не е заживеан заради потребата од големи ресурси. Во моментот такви не постојат како големи болници, поголеми болници стриктно определени за естетска хирургија, например, или оддели кои што би се бавели исклучиво за естетска медицина. Во моментот во Македонија такво нешто не постои. И другата работа е што сепак сме една мала земја каде, нели, жолтите муабети, да речам, нели, оговарање и слични работи, некои луѓе не сакаат да бидат предмет на оговарање и озборување, што, нели, е многу веројатно кај нас. Начнавте една тема дека нема специализирани клиники за естетска или пластична хирургија. Да малце на јавноста да им објасни, да им објасниме дека естетската хирургија е некако како нус појава на онаа сериозната хирургија, иако и ова е сериозна. Да, морам да објаснам. Да расчистиме дека така, вие се бавите со многу, ајде условно кажано,
посериозна хирургија, а не е тоа само да дотерате нос, уше, така. Веѓа или не знам што, ботокс да ставите и тие работи. Така е. Естетската хирургија произлегува од плачната хирургија како посебен дел од незе, значи гранка која што се бави со раздубавување на тело. Така, значи имаме две разлика, пластична и естетска хирургија, можеме да ги поделиме. Така е. Пластичната хирургија опфаќа многу поголем дел. Значи овде опфаќа отстранување на меки ткивни промени, третман на изгореници, опекотини, секвели од истите, третман на, например, реконструктивни техники, например, реконструкција на дојки, реконструкција на одсечени делови од тело заради некоја медицинска причина или несреќа, повреди на дланка, повреда на тетиви, повреда на нерви и конгенитални аномалии, меѓу кои најпозната е, например, како една условно кажано конгенитална клемповост на ушите, значи детето се раѓа со клемпави уши. Да, тоа го забележавте кај мене дека немам и мислевте дека сум коригиран, дека е правено. И како последица на тоа, со развојот на сите овие техники на оплачната хирургија и самата пластична хирургија, значи создавање на дел што недостасува на телото повторно, значи да се изгради повторно, се наметнува естетската хирургија, каде што потребно е, нели, да се задоволат некои естетски стандарди кои што ги сака пациентот. Но медицината почна да се развива и во тој правец пред се поради економската исплатливост, поради потребата од се повеќе, се поголем број на вакви зафати од страна на помладата популација, од тренд сетерите кои што на социјалните мрежи ги продаваат сите овие трендови, дали с големен задник или не знам барби нос кој што е модерен и така натаму и така натаму. Така да естетската хирургија моментот ја го гледам како еден социјален момент, кој што ако на времето било одење на козметичар, например, табу, сега е, тоа се случува со естетската хирургија. Значи табу кое што се пробива и се пробило во други земји, во Србија, например, во Бугарија, да, давна, но и кај нас исто така, мислам дека се повеќе луѓето немаат комплекс или немаат криење за тоа што го имаат направено, дури и напротив, се повеќе луѓе, односно млади, најчесто девојки, сакаат да истакнат дека имаат направено некоја естетска корекција. Зборуваме за долната граница, но тоа во понатаму во текстот, а во подкастов, нешто друго сакав да не ми отиде мислата што се вика, веднаш да ве прашам. Рековте, потекнува естетската од пластичната хирургија, која што е прилично сериозна гранка и треба познавање, па пластичар хирург треба да е сериозен хирург, онака со големо знаење и големи вештини. Да, овде е уметничкиот сегмент на хирургот, односно уметничкото око, сенсот за уметност, сенсот за симетрија, сенсот за убавина, мислам дека е исто битно кај еден естетски хирург. Така, естетски. Но може ли да се биде естетски, естетски хирург, да не се биде пластичар? Во поново време има такви обиди во западните земји да се направат два курикулума, пластична хирургија и естетска хирургија, во која што пластичните хирурзи би работеле главно медицински оправдани индикации и реконструктивни техники, како што се микрохирушките техники, а естетските хирурзи би се бавеле повеќе со овој вид на хирургија, значи било лицева, било телесна хирургија, која што исто е една широка гранка. Во моментот сметам дека пластичната хирургија е една од најопсежните специјалности, не само хирушки, воопшто медицински, каде што се третираат од загноени рани до убавици со прекрасни усти и носеви. Така. Значи тоа е еден широк дијапазон на медицински вакво проблеми. Е, сега спомнавме комерцијалните можности, рековте дека младата популација веќе нема предрасуди кон пластичната, кон естетската, ќе употребуваме во овој случај, кон естетската хирургија, прибегнуваат кон се почесто одредени корекции. Колку ние сме подготвени да го искористиме сето тоа, барем регионално и да оттргнеме мал дел од колачот, например, од Турција. Рековме, Турција е сериозен играч, но колку имаме потенцијал, бидејќи околу нас гравитира Косово, Јужна Србија, па Бугарија дел, Албанија, едноставно, и Северна Грција, односно Јужна Македонија. Јас лично имам пациенти од сите овие регионални земји и од други земји и луѓе што оперирале у Турција, па доаѓаат, значи не секој што отишол во Турција се враќа задоволен, да се разбереме, значи и секаде има и колку така, платиш толку музика, мислам тоа е тоа.
има грешки и скапо платениот може да сгреши, так. Мислам, сепак станува збор за луѓе и хирурзите не се роботи, значи тие може да сгрешат. Меѓутоа, во моментот сметам дека го имаме капацитетот човечки, значи со знаење. Има неколку луѓе кои што биле во престој подолги во странство, кои што го имаат своето знаење, кои што може да го применат. Во моментот на нашата клиника, освен реконструктивните техники и или пластично-хирушките индикации, се работат во попладневните часови естетски интервенции, тоа сме продадени однапред 3 месеци. Значи, тој интерес се повеќе и повеќе расте. Но, една установа која што би била специјално само за тој дел, во моментот недостасува. Значи, аз овде не зборам само за хирушки техники, овде зборам од третман на кожа, каде што би работели дерматолози или специјалисти по ласерска медицина, па се до хирушки поинвазивни методи или операции кои што би требале по неколку часови. Значи, таков тип на здравствена установа во моментот нема. Да, најчесто во светот се приватни установи. Меѓутоа, денес постојат во приватните болници, оддели или по 2-3 доктори кои што би можело тоа да го направат и по мали интервенции. Се... Но, знаењето е овде, апаратурата е овде, на нашата клиника имаме до соодветна, значи квалитетот на операциите што ги правиме кај нас и во светот е тука. Може само да заостануваме од некој, не знам, ласерски техники на разубавување, значи нешто што е поврзано со машини кои што коштаат многу, кои што чинат многу пари, кои што менеджментот во моментот не може да го приушти или е малце глупо во едно јавно здравство да се купува. Што од новите техники воведовте на во пластичната хирургија? Се остануваме ли во тој дел? Бидејќи ако се развие и пластичната, веројатно после е полесно и естетската да се развие, бидејќи едно со друго нели се поврзани. Што е во моментов направено? Така, значи ние се бавиме, еве јас сум имал престој во Турција, во Германија, неколку месечни во Америка и од таму сум донел, значи методата за липоскулптура, правење на задник бразилски во контекст на естетската хирургија, тоа е класично Ким Кардашијан задник што го велат, значи тоа поодамна беше хит, во моментот тоа се намалува или пред 10 години точно на пример се направи за прв пат овде, па и во регионот, реконструкција на града кај мастектомирана особа со делот од стомакот во долниот дел од стомакот, каде што микрохирушки се анастомозираше со крвните садови на градниот кош и се обликуваше една града кај една жена која што нели заради рак на дојки од страната градата, па потоа се повтори истата процедура, нешто што значи од тога што еве сега повторно пак станува актуелно, било донесено кај нас. Проблем некогаш не е континуитетот, заради број на пациенти, заради услови, не фати корона, значи многу работи кои што некогаш ни бегаат од контрола. Многу интересно, го спомнавте тоа со Турција, дека дел од специализацијата ја платјат со пробоно работење во внатрешноста, односно тоа се во провинцији во Турција, кај нас би било внатрешноста, бидејќи не смееме да кажеме не е коректно за надворот Скопје дека се провинција, току дека се на внатрешност. Дали тоа може би е лек и за нашето здравство за повеќе вежбање на хирурзите, не само за пластичарите, туку општо за сите хирурзи? Па, бидејќи колку вежба, тоа е како фудбалерите, што повеќе вежбаш, тоа си подобар. Така е, така е. Ние сме едно така една солидна бројка од 30 на искусни хирурзи кои што јас мислам дека несебично ми помогнало било кој да отида во внатрешноста и да му помогне таму. Значи Македонија мала земја, може многу лесно да се пренесеме од еден до друг град. Турците интересно во тој дел од Курдистан, каде што така, они се вежбаат всушност, но пак под контрола, го учат тој занаат. Истото може и овде. За жал сите сакаат да работат на клиника, сите сакаат да работат во Скопје, кој што сметам дека е пребукиран веќе и со доктори од мојата фела, а внатрешноста останува и заостанува во тој поглед. Така да ние навечер кога јас дежурам, на пример, ќе ни пратат нека безначајна повреда во 2 часот наутро, нешто што сметам дека може да го сработи било кој добро едуциран хирург. Да, кај што вие сте помогнале на пример при едукација, односно да специализира некој во да работи во Штибе, во Струмица, во Битола, иако таму имаше една интересна афера, ама не е поврзана со хирург. Има, тука... значи има хирурзи кои што на многу сакаат, потоа следува префрлање ваму таму. Некако така тоа останато на само иницијативност. Сега доаѓаме до моментот
Има ли како да го искористиме потенцијалот? Рековте дека има добри хирурзи, вие сте еден меѓу нив, доаѓаат од регионот, се повеќе, има и домашен пазар, гледам дека се повеќе луѓе што јас ги познавам размислуваат да преземат некоја корекција, те челото да нема брчки, па околу очите, па викат не се смеке, ти се направат брчки и така, да, има некој муавети. Убавината стана многу содржајна во нашиот живот. Так. Некако се... Доминантна, тоа на светско ниво, не е само во нашиот, тоа е на светско ниво, но можеме ли како да го искористиме тој потенцијал да се направи бизнис од сето тоа и да останат тие пари овде во државава, а рековте дека немаме приватна клиника која што би можела да обедени повеќе сектори. Па горан да имаме неколку милиони, лесно би направиле не една физибилити студија и ќе направиме. Да би бил министер исто би размислувал, али сметам дека треба да се соберат неколку добри хирурзи, да се направи стратегија, да се купат некои нови машини, помодерни машини на пример за некои нови техники и тие би ги влечеле пациентите. Јас во моментот имам 2-3 машини што ги нема во регион што може да донесат пациенти од Албанија и од Србија и од Бугарија на пример. Што они доаѓаат за операција, но ова се некои лајт третмани кои што се многу едноставни за пациентите. Ние велиме доаѓаат лесно за липосукција бидејќи нема резови, така би дошли за овој тип на на пример ластери што ја затегнуваат кожата. Е сега дојдеме до прашањето дали за овие работи разговарате вие во вашата фела и да вршите притисок да се најдат средства да се набават машините, бидејќи додека ние се мислиме регионот не спие, некој ќе донесе во соседството, ќе се обучат и ќе него преземат бизнисот. Едноставно еве имаме потенцијал, доаѓаат од регионот, да го знам тој податок, ние сме еден мал центар за здравствен туризам, малецот но значе, но зошто да не го искористиме? Седнувате ли еве со вашите колеги да зборувате, абе ни треба тие две машини. Подобро да ги купиме сега, ние да даваме услугата, па да ги натренираме тука да дојдат, одо што да ги набават на пример во Ниш, дали во Тирана, така, дали во Приштина. Дали зборувате воопшто? Зборуваме, значи за нов тип на машини, за нов тип на, но тие се повеќе во естетска хирургија каде нема нели не се покриеме под фонд. Значи тука имаме еден конфликт меѓу здравствениот менеджмент, министерство и потребата на пациентите. Второ, не сите работат естетска хирургија, пластичната хирургија, некои се со поголем интерес према реконструктивната хирургија, например, или према третман на рани. Так. Значи, тој интерес не е ке секој исти. Так. Како е ти што сакаш повеќе економија, некој новинар сака повеќе спорт. Така и ке нас. Ви кажав, дијапазонот на ентитети клинички во пластична хирургија е широк и овде секој од нас се пронаоѓа каде повеќе му лежи. Значи, дојдеме до прашањето да се препознае како можност, бизнес можности од Министерството за здравство, бидејќи... Јас сум зборувал со еден поранешен министер за една таква опција. Зашто да не постои клиника, например, за естетска хирургија, естетска медицина, генерално, кој што делумно би третирала некои бенигни состојби што би биле покриени под фонд, а делумно би работела естетска медицина, кој што би биле на тој начин, кој што би биле приватно платени од пациент, на тој начин самата клиника ќе би била само одржлива, значи независно од буџетот на државата, а плюс ќе едуцира кадри во естетската медицина. Бидејќи што се соочуваме сега во моментот во Македонија? Козметичарки боцкаат ботокси. Така, и за болекари, колку што знам, ала сме... Со курсеви кои што се неколку часа во викенд некој. И резултатот по тоа доаѓа кај нас да го видиме. За среќа, се ретки, меѓу тоа, тој што кај нас страда е 100% компликација за него. Зборувавме се... Но за тоа е една широка тема што не е решено ниту во Белград, така, во Србија, например. Јас затоа и отворив, формиравме со на наши неколку ентузијасти и колеги, Сдруженија за естетска медицина и сакавме да го легализираме тој третман, тој бизнис со филери, ботокси, боцканици, што велам јас, да биде малку по-издржано, медицински по-оправдано, самите апликатори на тие инекции да бидат
пообучени, поостручени, мануелно способени. Кој може и да има зависност психо... Ваква клиника е една, например, која што би ги вклучила сите тие, есте, бидејќи сакале или не сакале, овој дел на медицина доаѓа, значи тоа е светски тренд. Така. Рековте, фондот покрива нешто, ама тоа е пластичниот дел у суштина при повреда, секој осигуреник што е под фондот, повреда ако треба, не знам, дали реконструкција на дојка. Да, дека нас главниот што, дел си е од фонд. Се, од фонд. Од фонд. Што не покрива, у суштина, што наплатјате и тоа се има ценовник и е јавно објавен? Си имаме ценовник кој што е јавно објавен на нашата веб страна и тоа е ценовник за естетска хирургија. Се што не значи под дијагноза DRG покриено од фонд спаѓа овде. Така. Тоа се желби најчесто на пациенти за поголеми гради, за помали гради, желби на мажи со криви носеви, желби на деца со клемпави уши, значи се што на пациентот му пречи од естетски момент, а функционално не го спречува да, така, нели нормално живее. Така, значи она што естетски им пречи, а нема никакви проблеми. А нема никакви проблеми. Одлично слушам, а малце ушите му се поиспакмат. Така е. Добро, тогаш тоа си го платиа од џеп. Така е. Али ако нешто има проблеми со ушето, а е подпластична или дел од уше нема, например, или нешто. Например, кој е родено со конгенитален недостаток или одсуство на ушна школка, тоа е сосем друго нешто. Така. Тоа одстапува од нормалното, нели, велиме, и тоа спаѓа под товар на фондот и под товар на државата. Дали имате представа, на пример, да се задржат нашите што одат во странство за корекции, колку би останале пари и колку тежи во Македонија оваа индустрија? Не сум економист. Добро, али бак од прилика. Немам некој анализи правено, меѓутоа ќе ви кажам дека многу често слушам пациенти дека одат во Турција. Дел од нив доаѓа да вадат кај мене, например, конци, да се корегираат нешто што е сгрешено. Исто се оди во Белград. Па од таму доаѓаат пациенти исто така. Значи, не би знаел да кажам. Значи, се трошат многу пари. Знам, например, за еден многу познат пластичен хирург од Истанбул, дека наплатува за еден задник 50.000 евра. А колко е тоа кај нас? Кај нас е тоа со собствено масно ткиво 3 до 4 илјади евра. Значи, многу кратно помалце. А квалитетот има разлика? Но таму имате една приватна клиника во која што вие влегувате, се осеќате како божица, како кралица, дали тоа се најчесто жени, каде што со пењоар, значи има и некој филм, малце е холивудски тоа све исценирано, во кој што дел од трошоците секако паѓа на тие режиски трошоци што се скапи, вклучително и нели постоперативни масажи, па бањи со не знам јас какви ти серуми и слично, значи так малце е на поголем левел. Тоа сепак е за ултрабогатите. Така, за ултрабогатите. Е, сега ги го гледам ценовникот на вашата клиника. Најскапо она што го гледаме е 129.000 денари. Тоа е некое смеш-смаш фейсинг. Да, тоа е фейслифтинг, затегнување на лице, што најчесто го прават луѓе во подминати години. Поентата е да се врати кожата на првобитно место. Де, сега на филмот Зад канделабрите, кога спие Майкл Даглас и се врти другиот глумец, што е, се врти и го гледа, он отворени очи, а спие, толку му е затегната кожата, што не може да ги затвори очите при спијање. Тоа ли е тој фейслифтинг? Тоа не ќе ме да го постигнеме, али сакаме да го вратиме, нели, таа антигравитацијска метода, да го вратиме ткивото нагоре према и вишокот на кожа, што е висна да се отстрани. Добро, еве, ова беше интересно филм, имаше и вицови, гледав како се смее, например, Лепа Брена, која ќе ја подигне левата нога, толку е затегната што одма се да смеува. Мислам, има такви вицеви во јавноста околу пластичната хирургија, но доаѓаме сега и за уште еден дел да зборуваме, а тоа е дали се создава зависност. Зборувавме ние за економските придобивки, можности, дека тоа е бизнис и се тоа, но сега доаѓаме до она малци посериозниот дел, а тоа е старосната граница кога да се почне со, видите, реко, нас... пластична естетска хирургија и дали се создава зависност.
Клемпави туши пак и ќе се наврта на нив е една од најчестите аномалии која што уште во предшколска возраст ги коригираме ке деца со родителска согласност. Так. Значи тоа е една, значи е почетна старосна граница 6-7 годишна возраст. Добро. Во однос на старост како крајна граница не постои. Значи али како почетна минимално? Е да ви кажам 5-6-7 години за клемпавост на уши. Так. Во однос на гради, зголемување на гради, 18 години, нели за девојчиња. Ако инсистираат помлади, тогаш треба согласност од родители. За нос се советува кај девојчиња 16-15 може, доколку имаат и девијација на преградата, па им пречи за дишење и има некоја етичка, нели, слобода да се влезе и за естетска корекција на носот. Кај момчиња покасно 17 години. И крајната граница, значи, кој кога си сака, може да си се оперира. Добро, има ли еднаш викаат дека кога ќе се почне со ова, нема крај? Нонстоп, имате, се враќаат луѓето? Има, да, често така, особено жени, нели, кога ќе почнат со едно, па сакаат се повеќе и повеќе и некогаш се знае да се претера со желбите, ние сме овде и да прекинеме. Ни мора да бидеме и водичи во тој процес. Значи, ја имам неколку пациентки кои што не можам едноставно да, нели, им кажам, доволно е, треба да се обратите на друго место. Така. Што има зависност од работа, има зависност и од естетска хирургија. И се претерува и во изгледот, не се знае доколку е доста, доколку е крај, и во принцип ние како хирурзи треба да им, и како лекари воопшто треба да им кажеме дека веќе ги поминува границите на неубавото нели изгледање, но на крајот желбата е на пациентот, ако не се сработи кај мене ќе отиде кај колегава до мојата врата и ќе заврши. Така да тука нема некои норми кои што етички би рекле доволно е. Тука останува на совеста на хирургот и желбата на пациентите. Се, ме вративте сега повторно на некоја инспирација за подкастов и извадив од неколку филмови што ми имаат оставено во сеќавање како можност и за бизнес и за потрага за вечната младост и за почетоците на пластичната, односно на естетската хирургија. Има Брестмен, се вика филмот, тотално како почнува приказната во Соединетите Американски држави, тоа е некаде 60-тите години, да, каде што буквално се отсликува поделбата на пластична и на естетска хирургија, каде што еден од ликовите од докторите, у суштина, кои што почнуваат заедно двајцата доктори, едниот останува во доменот на пластиката и само кога е нужно да делува преку естетска интервенција, додека другиот оди до крајни граници, каде што стриптизетите во низ Америка и глумиците, оние од пониските категории, ги пумпа со огромни количини на силикони, кои што добиваат енормни размери и на го извитоперуваат човечкото тело. Тука имаме двете крајности, етички, докторски етички момент, така, и еден естетски кој што го вика оно, ако не е кај мене, ќе отиде кај друг. Да. Сепак, има ли некоја граница каде што се поставува до колку може, например, да се зголемат градите, до колку да се зголеми задникот, бидејќи сме гледале карикатури направени од луѓе со... Горане, за жал, нема, затоа ти спомнав, се оставено на совеста. Кај мене има. Кај мене има граница, меѓутоа кај некој нема. Желбата на пациентот е тај, парите што он ги носи, некогаш за жал, е пресудно во изборот и на лекарот. Порано, кога се одеше на естетска хирургија, се имаше и предходно советување со психолог, да се види зошто е, дали објективно, не објективно. Може би ние се гледаме во гледалото на еден начин, а реалноста е друга, например. Сега го постои ли такво или тоа веќе постои, се... Значи, постојат пациенти кои што имаат дисморфија, кои што патат од тоа заболување, кои што... Например, ја имав една пациентка со огромна уста. Значи, тоа беше постојано пумпање на устата. Јас и реков, значи, те молам, ова не личи ништо, ама јас не ја гледам устата голема. Јас ја гледам мала, ми кажува он. Тоа се луѓе кои што себе си се гледат поинаку во огледало. Од тоа што навистина се и од тоа што другите гледат. Значи, тој тип на синдроми, тој тип на психолошки пореметувања, ретко кој ќе ги препознае и ретко кога пациент ќе отиде на психолог да го третира тој проблем.
а и нашите психолози не верувам дека тоа би можело да го да го да го изменаджираат, бидејќи не одат, не имаат искуство и не ретко одат. А ако наиста да таа особа што утре ќе видиш у град им кажеш оди на психолог, ти не си веќе за овде, нели секако лошо ќе те разберат. Да. Се случува ли да добиете родендански подарок, например, за дете, за корекција, родителите да му купат некоја интервенција или сопруг или сопруга на сопругот и сопруга? Да се. Да, тоа е. За роденден ке си ставам гради, за не знам што, тоа е нормално. За роден ке се частам. Па во Америка, јас во Тексас сум бил исто на еден порок престој и во Америка имаше промо за graduation day, boobs and nose job for, I don't know, 20.000, например. Так. Нешто комбинации на цени. Во на паноа поред автопатите се рекламираат хирурзи за... Така. Сега дојдеме до онаа прашање. Претежно зборувате вие за женски род дека бараат корекции, но сигурно има и маши. Што бараат мажите, што бараат жените? И мажите во последно време се повеќе се нели интересираат за својот изглед, најчесто еве како што спомнат или посукција на стомак, подобар изглед на тело, масни гради или гинекомастија што ке машките и прават комплекси. Ние што викаме пилешки гради онака. Не пилешки гради, него женски гради ке машко, кој што во последно време ги има многу ради видот на исхраната. Аха. Ради пилињето. Аха, кој ги добро. Спомна. Добро. Бразил. Од бразил, добро. Да. Носеви криви, уши, кај машките, најчесто е тоа, ботокс во последно време се повеќе доаѓаат за така по неинвазивните процедури се тоа. Се значи, доаѓаме до на прашање што мене... А жените, не ти доваш да, за жените, најчесто гради, носеви, стегнување на стомак, после пораѓање, значи посебно после близначка бременост, кога кожата виси на стомакот па затегнува, затегање на нозе, задник, фейслифтинг и најрутинските, вишок на кожа, на очните капаци, горе и доле. Е, сега, морам да кажам дека сум забележал дека и на лице се прават и од моје обкружување луѓе, пријателки, пријатели и сето тоа, но не сум забележал дека нешто во тренд е задникот. Рековте дека на светско ниво веќе тој тренд опаѓа. Да, да, ама него има, кај нас не ни заживеа според моја мислење. Па, еден период работевме повеќе, да. Не си ги гледал. Не сум ги видел тие што се коригирани. Не си ги видел. Инаку, да, еден период, доста работевме тоа. И да, ја баш се сеќавам неколку и од Германија имавме тој период. Да, сега се оди... И со градите сега трендот е така по-грацилно, по-женствено. Таа вулгарност што беше во периодот пред тоа што се... напнуваше вулгарност на телото, сега се намалува. Дори тоа се е интересен светски феномен. Гледам дека не, например, 80-те, пред 90-те години беше обемот на градите да биде енормен. Значи имаше, не знам сега тоа во... Па да, Доли колко, Партон или... Така, не знам во мерки колко е куби, како се викаше, да, колко да, се внесува, не знам колко 500, е... 500-600 на 700. Така, сега тоа доаѓа некоја природност може да се види дека се бара... Па веќе тоа, ја од текога што ми инсистирал да бидат природни градите, меѓу тоа има пациенти кои што сами си сакаат. Има пациенти со 400 сакаат 600. Така. Колку е најмногу што може да се бризга? Па, има пациентка со 1100 што има ставено. Тие се протези кои што се купуваат по нарачка, се нарачуваат, значи кастамејца, не се... А дали... Но не изгледа убаво, еве, и како машко, не ми се допри. Добро, тоа е сепак индивидуален вкус, но доаѓаме да дали се среќавате често да се побара намалување на градите? Да. Исто и тоа. Да. И тоа е исто толку често колку што е зголемувањето на градите. Има жени со огромни гради кои што им пречат при функционирање, кои се потаат, значи им тежат на грбот, значи доаѓаат и се ги намалуваме. Намалувате. Колку на пример би чинело да се среди некоја машко или женско со тоа што го бара, колку би чинело пари? Зависи за што и каде. Така. Ке го работиме. Значи, ја работим во една приватна болница, таму чини поскапо. На клиника, дефинитивно чини најефтино од сите земји, и од овде од сите болници, и од сите околни земји. Дори баравме изголемување на цените, пошто
се многу ефтини тие цени. Да, кажав 129, тоа е 2000 евро у суштини. Тоа е ништо. Тоа е најскапото. Најскапото, приватно се доаѓа и се платят 2000 евро. За еден фейслифтинг, тоа е една многу багатела цена. Мислам, може би звучи глупо, меѓу тоа споредбено со цените во регионите, тоа е, е многу ефтина цена. Так. Таа цена од 2000 и, ако не се лажам, од 2017 година. 2017. Не е промената. Мислам дека од тогаш, ако не е порано. Добро, ова е интересно, дојдовме до тоа мажи жени што сакаат, но остана да виси во, рековте, ботокс, филери, што е разликата? Еве, ја поима немам што е едно со друго. Ботокс знам дека се тоа буцка и тоа сосема... е желатин некој веројатно. Вака, тоа е еден сосема друг дел од естетската медицина, неинвазивен дел, кој што вклучува боцкање со состојки. Тоа не е со скалпел, значи тоа не е со... Неинвазивно, значи так. Со игли. Е сега, најстарите инјекциони техники е врзгување на хиалуронска киселина во нечето во лице. Хиалуронската киселина е една огромна хидрофилна молекула која што привлекува вода, добро, која што има... Објаснувате уште понејасно би станува. Добро. Добро. Хиалуронската киселина е составен дел на нашето тело, која што тек на старење ја губиме. Добро. Но она е хидрофилна. Хидрофилна значи влече вода. Значи као сунгер, која ќе бризгаме 1 милилитар хиалуронска киселина, тоа е филерот, што дели го збориме, филер, значи пополнувач, добро. Она ќе навлече, значи, 1000 молекули на тој 1 милитар, значи, околу 1000 велика молекули на вода околу себе. Значи, една молекула хиалуронска киселина на леко 1000 молекули. Значи, ние у суштина се вадиме, онака се полеваме. И сега, самата вода, како ќе се навлече и залепи на тој, на таа хиалуронска киселина, прави, така, пумпа. Така, добро. Исполнува. И затоа се вика филер, бидејќи исполнува филинг, се дуеме со вода. Тој филер со тек на време повторно се разградува, како што се разградува и нашиот и нашата хиалуронска киселина и треба повторно да се стави. Тоа е најчесто после 9 до 12 месеци. Некои покасно, некои порано, зависи од многу фактори. Е сега со овие инјекциони техники ние практично можеме да зголемуваме делови од телото, најчесто лицето, кои што сакаме да ги потенцираме. Тоа кај жени се е болчници, усти, така? Кај машките вилица, брада. Еден период имаше хилуронски филери за зголемување на гради од шведска произведени, па ги повлекоа ради нуспојави, нели, пост маркетиншката селекција се покажа дека прават нодоли на градите, па измислија за задници, чворови во самите гради, па на радиолозите им беа суспектни, односно им беа сомнителни за рак на дојки, се повлече од пазар тој вид на филер, па потоа излегоа филери за зголемување на деловиот тело, задник, под коленица, некои ги ставаат и на интимни регии, така. И тоа е еден нов тренд што со тек на време ќе дојде исто така кај нас. Тоа не се работи кај нас. Па работиме, нели, за тегање на одредени регии, меѓутоа инекции во тој, во тие делови, јас лично не сум работа, може би некој работи, но мислам дека ќе биде хит, како ова све ќе се среди, ќе остане тоа насредено. Тоа се значи пополнувачи, филери. Потоа се измислија работи кои што ќе го одржат квалитетот на кожата без да ја растегнуваат со филери. Па се измислија биоревитализатори, па молекули кои задаваат колаген, па колагенски. И све тоа во насока да се одржи младоста и младалашкиот изглед по долго време. Индустријата вложува многу, тие се скапи продукти, и на регуларна база треба да се става, значи, 2 до 3 пати годишно. И тоа е еден голем бизнес, тоа може би поголем од хирургијата. Так. Како тако, бидејќи во последно време, тоа го спомнав го начно предходно, се повеќе и повеќе доктори од други фели, кои што немаат допир со ова, вклучително и козметичари, се осудуваат да ги прават овие постапки, кои што некогаш може да завршат. Е, сега доаѓаме до компликација. Ба како го кажувате, да. Се за ботоксот не ти докажа. Ботоксот добро докажете за ботоксот, па после да не го заборавам прашање во за другите доктори и козметичари. Повели тоа за ботоксот, се филери, добро? Значи тоа се пумпачи. Ботоксот или неуротоксините, ботоксот се удивме реклама, тоа е бренд нејм у ствари, на неуротоксин. Као Палома што е. Да, така и памперс што ти кажеме, тоа е неуротоксинот го парализира мускулот
кој што движи одредена мимика. Еве ово што го мртиш во моментот, која ќе ти се стави измеѓу очните, помеѓу очите, меѓу самите веги, ќе не можеш да го правиш. Значи го парализира тој мускул. И бидејќи тие брчки настануваат заради... Нема фацијална експресија. Ке одредиме која ќе имаш, која ќе немаш. Кој што си сака. И сега, тоа се блокира мускулот што ја прави таа брчка и со тек на време таа ќе се избриша. Бидејќи мускулот што ја создава не работи, не функционира. Тоа е неуротоксинот. И он треба да се става два, некојаш до три пати, годишно. Така да звучи смешно, меѓутоа сите го прават. Ама неуротоксин, време, вака која ќе ги разда, неуротоксин, значи отров, неуролошки отров на нервите, ги трујам нервите у суштини. Да, бизарно звучи, али тоа се дозирани мали дози кои што не предизвикуваат никаква токсичност. Инаку, уште полошо ќе биде ако ти кажам дека од една многу токсична бактерија токсинот. Ама не ти ја кажувам. Зошто? Па, многу информации, многу информации. Не, бизнисот тоа го знаат повеќето пациенти и вака и како тебе реагираат. Не сакам токсини, сакам нешто што е природно, што сосема се сло. Но сакам и вака, не може, бидејќи некои работи не можат без ова. За жал. Значи се труеме за убавин. Добро, да се навратам да не го изумам прашањето. Два пати веќе ги спомна козметичари и други бранши доктори. Секогаш кога некоја бранша ќе подспомне друга дека му се меша во бизнисот, секогаш ние што водиме економија викаме тоа е заради паричките, да не им се мешат. Заради тоа, да. За тоа или сепак може би постои можност и за заради тоа е таа конкуренција. Не, зошто вас ви пречат само заради парите конкуренцијата? Затоа што компликациите некогаш ги решаваме ние, бидејќи ние како терцијарна установа сме должни да ги решаваме работите од цела Македонија. Вклучително и од овој тип интервенции. А не е затоа што ви зима дел од пазарот? Па делно и ради тоа, бидејќи таа специализација наша по курикулум вклучува и работа со тој тип на работи. А нивната не вклучувала. Така. Е, сега дојдеме, спомнавме дека и токсини, и филери, липосукција, знаеме отприлика што е вадење на масно ткиво од, например, бутовиот стомак и сето тоа. Фейслифтинг, рековме, е затегнување на кожа на лицето, се да изгледаме млади. Вака кога зборуваме, се добива впечаток дека буквално од тука до петици може да се коригира човечкото тело. Да. Што кажува една наша позната колешка од регионот, порано се раѓавте и остануавте таков како што сте од Господ дадени, а сега убавината со пари може да се купите. И за жал е така, делува малце економски, нели, сурово, меѓутоа е така. Дека со пари може да се смени лично. Значи, у суштина... После се чудиме децата како изгледаат од некои убави родители, а тие биле... Сакале или не келе, тоа е еден дел од медицината кој што пациентите го бара, го тражат. Значи, барано е тоа. Знаете, еден период имаше оксигенотерапија, па со извинување става во цревата кислородни нели некои сонди, па се детоксицираше дебелото црево и беше многу хит еден период. Так. Сега е многу модерно, тоа е во друг дел од медицината, мислам дека е, значи овде сум прилично лаик. Например, се прават операции на желудникот за да не се јаде, за да се ослабне. Тоа не е во естетска хирургија, колку што знам, тоа е во... Не, тоа го работа... е торакална би требало да биде. Тоа е абдоминална хирургија. Абдоминална, да, изви. Или, значи, бариатрична хирургија, велиме ние. Тоа се специјалисти кои што го третираат безноста или дебелината так. Со режим на исхрана, со операции, со нели, тој тип так. На методи. Но тоа е да се намали дебелината. И потоа пак доаѓаат ке нас тие пациенти. Кај? Зошто? Што мислиш? Не знам. От кај? Биле многу... Добро, кожата им е растегната и сега... И сега им... кога ке се ослабне, таа кожа виси и доаѓаат ке нас, за да ние ги затегнеме тие делови што висат. А не едноставно позади штимки да си стават и да не трошат пари на вас. Мислам, добро, малку црк уборова. Да, да. Така да и таа една голема гранка,
постбариатрична хирургија, така, кој што тие пациенти се често и диабетичари, бидејќи од дебелината носи ризик. Па сега како се појави Оземпик и сличните нели инекции што го намалуваат желбата за за јадење, значи кој создаваат цитост, се повеќе и повеќе кипаме и таков тип. Бидејќи да, имаме многу дебелина. Чи ја сега нагло ако ослабнам, треба веројатно... Ти не мораш, ти си добар за Аполо, значи мораш да имаш масти за да ставаме каде што те фали. Добро, значи ти добро. Значи упорно да ме со скапал че да ме решиш. Направиме по големи гради као да си вежбал склекови секој ден по 30, а од маста од овде ќе искористиме. Аха, добро, добро. А на раце може да се стави. И таму може да стави. И тоа го правиме, сме го правиле неколку пати на нашиот од градов. Да. Ја знам дека некои киселини вбризгуваат и сум гледал смешни значи, како попа што се тоа. Како што се вбризгува во задника и нели значи тоа кај девојки. Добро. Може да биде вбризгана во мускулите кај мажите. А, може значи, значи од стомакот да ми зедете во мускулите. Твојата маса од стомакот. Добро. И од слабините. Кој што е машала? Е така, кај што имаш за извоз. Да. Ке ставиме во бицепси, во трицепси, во град, во пекторалните мускули. Тоа све ќе биде напумпано, секако вештачко, меѓутоа убаво ќе изгледа. Добро. Мислам, за сите што не следат, ова нема да го барам. Не, сигурно. Ма интересно само да се ти кажам дека може, тоа го правиме. Дека може тоа да се направи добро. Суштоски, да нас се прави се што се гледа, што сме го гледали на телевизија и што... Не, ја за ова не знам дека може... Да. Ја не сум го видел на телевизија. Тоа е таа техника за липоскулптурирање. И што е уште поубаво, нема никаде хирушки рез. Се е со дупчиња. HD липосculpturing, high definition липосculpturing. Колку би чинело тоа еве да се моделирам како Аполлон? И сега вака седам овде и видам онака. Пак поевтино од Турција. И за тебе попуснав. Добро, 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 добро. Е сега, дали ме на една друга прашање, при крај сме со подкастов, зборевме за економскиот аспект на бизнисов, дека не е искористен во државаме, а има потенцијал. Зборувавме за она, за долна граница, дали се стекнува зависност, етичките моменти, дека тоа е растеглива категорија, но сега, она малце... и на лично ниво ќе ве прашам, бидејќи прв пат кога се видовме, кога дојдов на подготовка за подкастов, вашата забелешка беше за моите уши, дали се коригирани. Но дали ви се јавува како на пластични хирурзи и естетичари, ви се јавува професионална деформација кога ги гледате луѓето, одма да гледате што можете да коригирате. Те уши, те гради, те нос, те веѓа, ги гледате и си зборите, а ова не ти чини, ова ти чини, ова да поправим. Не, тоа е како, нели, позадинска мисла, некојаш која ќе видиш некој, да, може, но не го вербализираме, нели секојаш. Меѓу тоа, да. Али прво што ви доаѓа, ви доаѓа. Не, прво велиме колко е убав овој човек, но би бил уште поубав доколку. Но го гледате веднаш, мислам, го гледате и гледате што можете да коригирате. Ако се бара од нас тоа, да. А, добро. Доаѓаат многу често, најчесто жени така средновечни, они ми се најинтересни, бидејќи не знаат што треба да се направи, ќе дојдат и ќе кажат: "Млади ве знаат од Инстаграм, од нели од другарки што правеле или од социјалните мрежи, знаат ова сакам ова, ваковно сакам ваково, волку 2 мм да биде вака, овде да биде." Како доаѓаат? Баш тоа е интересно. Доаѓаат и се кажува. Да, они веќе се фотошопирани на слика, знаат каква треба да има формата, еве за нос конкретно почнавме муабет. И се средновечните жени не ти ги докажав. Они ќе кажат, што би направила ке мене? И така, ќе почнеме да се избориме. Е сега, што би направил ке секој, нормално не ми е у глава, не, некогаш и одмарам. Добро, а сега дадеме кај, значи, помладите генерации точно знаат, се ли може да се моделира од она што ќе се каже? Бидејќи сме гледале грди слики од 50-ти на операции, каде што во желбата да се дојде до некој идеал. Знаеме дека Майкл Джексон, например, сакаше Дајана Рос да ја постигне идеалот на Дајана Рос со своите, пластични операции. Дали се може да се испорача, еве, јас да личам на Бред Пит? Вака, јас велам, ние имаме некоја моќ, но не сме магионичари. Секогаш најдобриот резултат е кога ќе постои баланс, равнотежа меѓу можностите на хирургот и реалните очекувања на пациентот. Кога тоа ќе се усогласи, се добива совршенство од резултат.
Но, нередко пациентите инсистираат на поголемо, на по нешто што велиш ти неостварливо, и ние сме овде да кажеме, до овде можам, до овде не можам, па ги праќам или на друго место, или не ги оперирам, или она ќе се сложи за мојот избор. Пациентите многу често гледаат нереални слики на социјалните мрежи. И доаѓаат со тоа, или имаат огромни, например, носеве, сакат волкаво носе, што невозможно е тоа, да се постигне од една операција барем. Или сакаат нагло 1200 кубика гради, исто е невозможно. Или сакаат ребра 3 да им извадиш и да продолжат да живеат. Исто е. Значи, има работи кои што се возможни, има работи кои што се нереални, и има, нели, реални и возможни. Ние, доколку се најдеме во реалното и возможното, продолжиме да работиме со тие пациенти. Но колку имаме нереални очекувања или некоја дисморфија или некоја забеганост, нели, нередко нашите пациенти имаат еден таков позадински момент кој што бараат тагата да ја пополнат со разубавување. Со разубавување. Некогаш. Некогаш е така. Како храната што некогаш ние, да, ние мелем за душата после некој лош момент, така некогаш кај најчесто жени е тоа разобувањето и доаѓа како мене за душата после некој. Интересно, делите на мажи и на жени некои потреби. Дали мажите истите потреби ги имаат или сепак има некоја, и мажите се поповлечени и не знаат да го искажат тоа, не доаѓаат кај вас, или стварно има разлика помеѓу тоа како ги доживуваат работите мажите и жените, имаат разлика? Мислам дека имаат. Мислам дека жените се по флуидни во желбите, а мажите се постриктни. Значи, мажите сакам вака и околу тоа ќе биде, барам тие што така што ми текнуваат во после. Значи, или сакам да не ми се познаваат ушите, а он се шиша келов. Ко може да го исечеме увото? Невозможно е тоа. Максимум, и после 3 месеци јас не можам да си го мијам увото. Ме сваќате, мажите се малку постриктни. Кога зборувавме пред почетокот на подкастов, ви посочив една личност меѓународна. Тоа е поранешна Playboy за јачица, која што од прво се гледаше, вие препознавте дека е правена. Да, правена е. Во лицето се, од авион се гледа, во телото исто така се гледа корекциите и пропорции, но во пропорциите, кога зборувавме за нејзините гради, спомнав јас дека нејзините гради се големи, но имаат природен изглед. Значи, да не ја знае човек нејзиниот пат од почетокот, од старите слики до новите, обликот на градите не може да се забележи дека е правени. Да, големината е голема, но има и жени со природни толкави гради, но и изгледот не е, она, не е пластичен, што би рекле, туку е природен, виснати се градите, се тоа големи се. А дали се враќа тој тренд на природност или се уште се пара? Во однос на градите, мислам да. Дека се повеќе жени мидат за желба за природни гради. Не дека нема од другите, меѓутоа мислам дека тие се по... Многу е чудно, ја веќе 20 години работам ова, еден период се бара, се бараше како престиж да се види, нели, гради дека се прави. Дека те да се има, дека тоа е престиж. Сега градите се намалуваат, се престижат, мислам, на лице дека е префрлен. Че се гледа дека носот е крена, дека малце очите се закосени, така. Мислам дека плачната хирургија, односно естетската хирургија и медицина воопшто е еден символ на престиж и ќе продолжи да биде тоа. Кој тренд ќе го фати, ќе видиме. Се надевам има да е трета града. Да, имаше во филм еден се појавуваше, да. И па не, во Америка еве сега последни трендови се рогови подкожни се вградуваат во челото. Да, интересно тоа. Значи, да. Се надевам нема да дојде тоа тука. И така тие трендови идат полека. Да, ви дојде сега. Еве филерите на пример што ги зборевме еден период беа многу популарни. Се уште се. Меѓутоа се оди кон едно поприродно, значи квалитетна кожа, сјајност на кожа, текстура мазна, а не надуваност, па тоа е кожата обтегната и свети. Туку во суштина природниот изглед да се врати. Така, младалачкиот изглед на самата текстура. Чи се враќаме на она главното дека се бара елексир на младост. Тоа е вечната желба на човек.
да се но знаеме млад. Само сите што не следат, докупа погледнат филмот што кај нас е преведен Смртта и прилега, каде што е со Брус Вилис како пластичен хирург и со Голди Хоун и Мерил Стрип филмот, Изабела Роселини, да не заборавам, може би една од најубавите жени после Моника Белучи. Така што баш тој еликсир на младоста како го бараат и како сите завршуваат во целата приказна. Тука некаде доаѓаме до крајот на овој подкаст. Мене ми беше интересен и многу нови работи научив, па посебно за ботоксот, дека во суштина тоа е неуротоксин. Тоа не го знаев, искрено да ви кажам. Па добро, за тоа со овие подкасти да научиме секое нешто ново. Добро, и ме радува што се враќа при информираме луѓето, да кажеме дека овде постои све што гледате на телевизија и дека се може да се направи, дека не мора одма у странство да се оди. Мене ми е тоа исто многу чудно, кога ми кажат, ја не сум била свесна дека ова било. Значи, може би ние не се рекламираме, може би ние сме криви. И тоа никогаш не мора да си да во странство за било што. И дека треба да се има граници, така, нели? Е, за границите, еве, пред самиот крај, веќе почнав да одјавувам, да го одјавувам подкастов, но спомнавте рокчиња сакаат да стават, па знам, гледам со јазиците. Да ви дојде сега некој да ви бара рокчиња да му ставите, ќе му ставите ли? Јас не би му ставил. Јас не би му ставил, затоа што тоа не го гледам лично зувал, може би, еве, ради тоа. О, добро, со ова ќе го завршиме овој подкаст. Ви благодарам, доктора Пеев, што бевте дел од овој подкаст. Беше мило, Горане, фала на покана. Да, тоа беше се, само да ве замолам, ако не следите на YouTube, доволно е само едно subscribe да притиснете, тоа многу ни значи, дека не поддржувате и дека тоа што го работиме е добро и вас ве интересира. Толку од вас барам да не гледате и едно subscribe. Ви благодарам на вниманието.